Речи се 30% од вкупната популација пати од некаков тип иритација или сезонски алергија од пролетното цветање, покажуваат истражувањата. Кивање, кашлање, чешање на грлото или растечен нос се најчестите симптоми, со кои во пролет се соочуваат голем број од популацијата, а кои се резултат на некаква пролетна алергија. Сезонски алергии се јавуваат кога имунолошкиот систем на организмот станува сензибилен и реагира на надворешни алергени. Акупунктурата има докажан антиинфламаторен и аналгетски смирувачки ефект. Овој факт е искористен во 2015 година во студија, при што на 2600 испитаници, пациенти, поделени во две групи, по 1300, едната контролна група и едната третирана, се дојде до резултат дека 78% од третираните пациенти, односно четворица од пет, имаат значително намалување на симптомите на пролетните иритации или алергии со само еден акупунктурен третман. Во Центарот за традиционална кинеска медицина во Штип, бројот на пациенти кои што доаѓаат со симптоми на пролетна алергија или иритација е значително зголемен од почетокот на месец април и очекуваме овој број да остане висок некаде и до крајот на јуни, под искуството од претходните години, кога практично и завршуваат цветањето на липите. Еден од начините како да се справите со алергиите е акупунктурата. Ефектите од неа и времето на заздравување може да варираат од личност до личност. За некои луѓе времето за лекување на сезонски алергии може да биде подолго, за други помалку. Колку подолго лицето има симптоми, толку подолго ќе биде потребно за да се реши проблемот. Сепак, спроведените третмани покажуваат одредени резултати уште по првиот третман. Симптомите на иритации или алергии најчесто се чешање на очите, чувство дека имаат зрнца песок, значително солзење, им смета светлината, наутро се појавуваат симптоми на кои се карактеристични за конјуктивитисот, како лачење на белузнава течност од очите, понатаму чешање во носот. Некои луѓе тоа субјективно го пишуваат како да им лазат мушички во носот, често кивање, растечен нос, чешање во грлото, кашлање, отежнато дишење можеби во по-сериозните случаи. Акупунктурата како постапка на вметнување и манипулирање на игли во различни точки од телото за ослободување од болка или за терапевтски цели може да биде корисна за повеќе заболувања. Оваа постапка нуди низа услуги и спектар на решенија за лекување и негување на здравјето, а центарот во Штип на граѓаните им ги овозможува повеќето од нив.